presente. Leiva. Va. A ver. Ja samo da im čestitam praznik od, od hotela od Italija, od Milano. Dobri sme, živi, zdravi sme. Sreća na Hrani, od Mihaj. Evo, ja sigurno sam tu kad to mene. Pozdravom Makedonija. Sitno mi je. 006. Ima me bazen, se džipa me, koga ni... Кога сме добени ставати вода, вино имаме, компјутер имаме, телефон имаме, така да нема што се секираме много. Иначе брат ми Дани Стоун, фати видела фаќа, прави. Фати, джирала камера, фати видела фаќа. Дани Стоун. И така ми прođа време, гледате вино италијанско, луѓе, гледате, стравени овде. Зелено. Криза, јеби. И така, уште 6 дена ќе се зајбаваме, па ќе си дојме за Македонија. Карта ни е платена од италијанци. Ајде, дојче. На ние среќен празник, да се живи здраве. Аркангел Михајло.